У ПОС не го избраа најдобриот начин за да стигнат до целта, односно до повисоки плати. За сѐ треба разговори и разбирање, изјави денес премиерот Христијан Мицковски, најавувајќи средба во наредните денови со синдикатите. Ние често пати зборувавме дека начинот кој што го одбраа синдикалците не е начин за да се реализираат барањата и да се надминат сите овие работи. Апсолутно, следната недела на почетокот ќе се сретнам, нормално во зависност од расположивото време нивно. Јас денеска од овој настан ќе појдам во владата, имам од 2 часот редовни состаноци, да го видам како е распоредот, ќе им предложиме два-три термина, нека изберат еден, ќе се сретнеме, ќе разговараме, ќе ги анализираме заедно работите, меѓу другото се подготвува и состанок на Економско-социјалниот совет, ќе можеме и таму да разговараме, така што само со разговор се решаваат работите.